ők a szívasek? De mi is csinálják el? Ale mi sjette na to projde. Thank you.
Alter, krass. Und so wirklich noch? Ja. Und der Tante. Ja, wir sind die Direktorat. Нищо друго за ручек имаме. Колко толкова, ке каснем малце. Смуч. Смучешко. 4 по кила, елой, той не знам пошли. Бадуко, смучешко, бадуко. Чорба. Ти го пиваме? Не. Не сте зелен нож, никакъв за моят гом не ядете. А? Лосос. Отвори беше? Давай. Ти има кост бълбава рибарска. И за Сомот, и за нас. Смучиада не е бил, така? Смучиада 2019. Ой, парче. Свети или дай ми там от плавата вън бъде. Къщото е възпалено, значи. Да води.
после напорен ден. После ден од 1 февро. Само канабис помага. Само канабис помага. Канабис лек за све. Иначе рацете нема да се усекјат после. Иначе, утре шах играме. От утре на шах сме. Еве за другите шо ќе дојат на Ебро, да знаат шо да си купат. Ова е таа познаја. Сега мачкај ќе што ја мачкај, мачкај. Треба да летат утре главинарите. Мачкај плюс чувај за другите денови. Пошто имам ви прв ден, ја потрошивте више. Тоа е таа ноќна атмосфера. Со пампурот. Со пампурот. Си пампури, оф. Нешто да кажеш за гледачите? Збор два. Много е уморен човекот. Све кажам. Много е уморен. Еве и више и Вито Дон Корлеоне више. На муте не може да збори више. Со мага. Да, да. Тоа видео го чекаме. Чуд. Може да отнеш овде позади плешка да ми стеш. Добро, да ми мочиш. Ај, една масажа после ги ти прави. Так, и терапевт. Е, после прв ден. Грво, како бе. После прв ден, цел ден фрлање. Добре, тука кај шо печи? 150 грамски главинјари. Имаш месечина, до мачка. Мачка од канабисот. Да му го откачи грбот малце. Тоа се ти е познати сонджи од Македонија. Е, нека учат и другите. Као се фаќа сон? Као се фаќа. А те која чудри што ќе биде? Ова, мај е цело туба тај. Не, пуниме када. Када пуниме со тоа и легнеме му када од канабис. Значи од мај по-добро, така? Ајде. Аки е воспален? Аки е фрлал дена се глави нјариш. Што мислите само вие дека сте фрлали? Ајде. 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 Да се види. Чекай, полека. Ти биде мирен, ја ќе снимам. Значи, овој сон утре да се фати. Овој само пута 100 сголемен. Шкорпија. Ова е лигавче верзија. Шкорпија, кога стаја бе? Одамна е таа бе, а јаде клап-клап. За шкорпијата го става в сумот, да се вклопи. Тука многу ми кочи и тука многу ми кочи. Тука како ми кочи од цел ден. Шуф, шуф. Ле-ле-ле-ле. Овдека значи ќе појачам од канабисот. Ако бапнеш некој. Ох. Ле-ле, живот. Тука ова не е толка, а ова... Шо таш таму ке се оди? Даеш на сумот? За сумота свети. Лига да добие за видеото. Ова се гледа? Одиш. Ова е од Вардар. Не знаеш, не ме речат от е, брате. О, леле, брат, оде што е. Ај, и Сајли, брат. Чворо. Па, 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 па. Што ке чека от утре, човече? Ај. Тоа се ти е сонджи опасни. От утре си фрлиме на Дубинско, си ставиме црви и ќе си чекаме на звонче. Доста се глупиравме цел ден. Не фативме ништо. От утре ќе си го ладиме. Ај, чајде. Идемо с брата смуджа. Вертикал джигинг и хоризонтал слипинг. Слипинг. Ајде, лаку ноќ, брат ми. Гасиш, така? Да. Ајде.
Денеска стартуваме втор ден од пецање. Имаме појачање денеска, ни стигна брадот од Германија. Он ни е денеска наш водич. Ние мислевме дека сме будали, но имало и побудали од нас. Брадот патувал 2000 км сам со джипи, со брод, донел кедери, трски, сонари, чамци и цела недела ке спие сам во сред Ебро, паркиран сега кај мостот кај што не носи. Он веќе има тука искуство добро и знае местата. Има паќано големи сомови. Ева го Боро Стретјене. Шијаме водич да ни ги отвори малце очите. После првиот ден неуспешен. Да се крене малце мотивацијата. Братот вака млад изгледам, има големо искуство. Идеме сега на нова дестинација. Кај некој мост кај што седеле големите сомови. Е, тука братот ке сукат вели 4 дена, кој чамец ке спијал, ке бучкал и само на кедери ке мавал. Гледавме стиги, има 50 лаши, 70 лаши. Тоа е опасно рибариште. Сам на оваа река да сукат, виш да седиш, да спиеш и да мкнеш 70 лаши. Не е лесно со тројца, а не сам да си. Имаме денеска и сонар појачање, и водич, и сонда, и акумулатор. Но мислам дека пресуден за успех ќе биде нашиот брат немац, која знае водата како својот джеп. Ние тројца со авиони, камиони, кукаме што дојдовме, а братот сам извозил толкав пат. Мора тоа да се потенцира. Не е ни малку тоа секојдневна работа и редко којот болните риболовци се решава на таков екстремен чекор. Посебно кога е врво прашање. Они само се чудат туку чомецов што ја брбљам цел пат. Братот посебно го изненадив. Мислеше дека сум мирно тихо момче, наеднаш извадив камера и снимам. Цел пат брбљам. Да искористам гласот дурме држи, зашто после на муте ќе видам цел ден. Ево, изда, тоа е тоа место за кое слушавме толку многу приказки. Одно под градот Рива Роја. Што бараме сега, брату? Ко тоа ќе се пушта? Но денеска нова техника сме. До вчера се вржујевме, денеска ќе се усидрујеме. Его братот одма на помош со неговите тајни трикови. Се гледа дека знае што прави, а дека ние врска немаме. Овде нема ништо едноставно. И тоа што изгледа наедноставно е многу комплицирано. Тука под овој мост се вадени едни од најголемите сомови ова време у годината на Ебро. Ние начекавме огромна вода пуштена од браната. Вчера се боревме со бранови, со брзаци. Раце ни падна, кичма не боли, рамења. Денес кидаме оце на полесна варијанта, у потихо. Нешто поузимурник за зимски услов. Под нас е негде 15-12 метри длабината. Попремени сме со нови момци, со нови техники, со нови начини на водење на лавињарите. Све е тоа искуство школа. Сепак прв ден бевме тука. Прво наше искуство такво. И све ќе направиме да стигнеме до големиот сом. Као за прво видео денеска мислам дека е доволно, све кажевме. Да не правам притисок и чамец, пошто цело време ме карат, замарам и снијам. Сега се одјавувам, ме поздравувам и бистро на денот посакувам. А? Чичо, бистро? Бистро.